термин за вести на програмата на КТВ, останете со нас, со нас станете се враќаме по краткиот джингл. Неизвестноста околу фени индустрија продолжува. Вработените во фени индустрија денеска на мирен протест во кругот на фабриката го искажаа своето незадоволство од состојбите во кои се наоѓа комбинатот. Додека работниците разговараа, пристигна и стечајниот управник Мирослав Анастасиевски. Вработените неговото доаѓање го пречекаа со свирежи и половина час не му дозволија влез во службените простории. Потоа стечајниот управник заедно со директорот на комбинатот Никола Ризов се упатија кон службената зграда. Председателот на синдикатот Ѓоре Палитов е дециден дека стечај нема да дозволат. Во изјавата за КТВ тој упати апел до премиерот Зоран Заев и вице-премиерот Кочо Ангјушев да се вклучат во решавањето на проблемите во фени. Работниците во фени индустрија се ептен револтирани од состојбата во фени. Значи, ние нема да дозволиме како вработени на фени индустрија да одиме под стечај. Затоа сега беше овој револт на работниците. Утре имаме најавено протест, мал протест, мислам, пред филијалите кои што го покрена овој привремен стечај на фени индустрија. И еден апел до владата на Република Македонија, до премиерот Зоран Заев и до вице-премиерот Кочо Ангјушев, кој што беше тука и ни даде ветување дека фени ќе работе, и ние се надеваме дека они тоа ќе го исполнат. Ја би сакал, ова ако го гледаат, да омогучат подхитно средба со нив, за да знаеме на шо сне и како сне. Ние нема да дозволим, уште да ше потенцирам, стечај на фени. Денеска на некој начин се одржа и штрајк во кругот на фабриката. Работниците не дозволуваа да влезе стечајниот управник, меѓутоа повторно се дозволи негов влез. Што се работи, зашто е присуството на стечајниот? Значи ли дека тој веќе ја спроведува постапката за стечај? Не. Ја колку сум запознат и во разговори со него, тој добавува само документи дали фени може и натаму да настави со работа. Реално, можно ли е фени да продолжи? Можно е, само инвеститорот да се договори со банките и тие побарувања да се исполнат. Останува бугарскиот инвеститор? Останува Енекот како главен инвеститор, али сега имаме барење до Кунико, главниот газда на фени индустрија, да омогуче било кој купувач, тие две компании уште што се заинтересирани за фени, да си дадат и своите понуди, па кој ќе успее, тој. Нас не ни е битно кој ќе биде газда на фени, битно ни е фени да работи и ни да екзистираме. За утре од синдикатот на фени најавија протест пред филијалите на банките во Кавадарци, кои побараа стечај за комбинатот. Новиот совет на општина Неготино синоќа ја одржа редовната втора седница. Новоизбраниот совет на општина Неготино синоќа ја одржа својата втора редовна седница. На дневен ред требаше да има 4 точки, но со договор последната точка беше разглобена, па на советниците им беше понуден дневен ред со 12 точки, кој едногласно беше прифатен. Прво беше верификуван мандатот на советникот Зоран Стојанов, кој беше отсутен на првата седница. Потоа се премине на втората точка, предлог одлука за спроведување на постапките за јавна набавка од страна на општина Неготино за набавка на екстра лесно гориво L1 и превоз на учениците во основните и средното училиште од општината за учебната 2017-2018. Советничката група на ВМРО-ДПМН е побара преформулација на точката, за што поднесе и амандман, но истиот не беше прифатен. Со 8 гласа за и 7 воздржани, советниците ја усвоја оваа точка. Третата точка од дневниот ред беше предлог одлуката за престанок на мандатот на сите членови во управните одбори во општинските јавни установи и јавното предпријатие на општина Неготино. Оваа точка помина едногласно. Од точка 4 до точка 11 беа именувани нови членови на управниот одбор, и тоа едногласно, и тоа еден член на управниот одбор на здравствен дом, по два члена во училиштата Страшо Пинџур, Гоце Делчев, како и во музичкото училиште Владимир Арсовски, три члена во училишниот одбор во средното општинско училиште Свети Кирил и Методи, потоа еден член во управниот одбор во меѓуопштинскиот центар за социјална работа и два члена во работничкиот универзитет.
11-та точка беше именувањето на 9 членов управниот одбор на јавното предпријатие Комуналец. Во истиот требаше да влезат 6 члена од Социјалдемократска сојузна Македонија и 3 члена од ВМРО-ДПМН. Но Советничката група на ВМРО-ДПМН побара промена, односно побара 4 члена, заради фактот што наводно досега членовите се одбирале пропорционално со бројот на освоени гласови на изборите. Нивниот предлог не помина, па со 8 гласа за и 7 воздржани, оваа точка помина на дневниот ред. Последната точка беше именувањето на 5 члена во надзорниот одбор на јавното предпријатие Комуналец, точка која исто така едногласно беше прифатена. А неготино утре прославува и 73 години од ослободувањето. 73 години од ослободувањето на Неготино. Утре е празник на општина Неготино. По тој повод, денес и утре, градот со низ активности го одбележува општинскиот празник. Одбележувањето на празникот започнува утре од 9 часот. Со оддавање на почит на борците и хероите од народно-ослободителната борба и воените конфликти на просторите на поранешна Југославија и Република Македонија. Потоа во 10 часот градоначалникот ќе организира прием за членовите на свечените делегации, за во 10:45 е закажано полагање на свежо цвеќе пред бистите на борците од народно-ослободителната борба. Во 11 часот ќе се посети музејот за олдтаймери, а во 12 часот ќе се отвори изложбата на фотографии на фотовидео клубот Ацо Ѓорче. Токму во Центарот за култура Ацо Ѓорче во 12 часот и 30 минути ќе се одржи свечена седница на Советот на Општина Неготино, а на истата ќе говорат председателот на Советот Диме Витанов, градоначалникот Тони Делков, се очекува и обраќање на представници на делегациите на збратимените градови и на крај ќе се доделат 8 ноемвриските признанија и наградата 8 ноември. Инако активностите по повод празникот почнаа денес со одржување на регионалните игри голбал за слепи лица, потоа со 8 ноемвриските трки во организација на Сојузот за училишни спортови на општина Неготино, со традиционалниот турнир во табла и со ликовната изложба на локалните ликовни уметници. Жителите на село Чифлик се противат на изградбата на хидроцентрала во селото. Вчера одржаа мирен протест на кој беа искажани нивните барања. Денеска сме овде собрани жителите од село Чифлик и град Демиркапија со една единствена цел да укажеме дека не се слагаме со изградбата на хидроцентралата од 320 киловати на реката Дошница, на потекот во цел Чифлик, со снага од 320 киловати, која е тотално економски неоправдана. Целта зошто се прави економски неоправдан објект, тоа може да го знае само инвеститорот или оние кои му помагаат во издавањето на дозволи на самиот инвеститор. Жителите од цел Чифлик, Демиркапија, се соочени со изградба на несоодветна хидроцентрала на река Дошница, која е од суштинско значење за останок на селото и животот во самото село. Имено на реката Дошница, по нејзиното течение, се наоѓа и главниот извор бунар за снабдување на вода на село Чифлик, како и многу други бунари кои се во селото Чифлик и во Демиркапија, кои воглавно се напојуваат со води од река Дошница и од јазовите кои ги наоднуваат нивите и дворишета во село Чифлик. Со преведениот минимум кој по закон е препишан да се остави како течение на вода во реката Дошница е толку минорно и не сме сигурни дека ова одлука ќе биде почитувана, бидејќи со тој квантум на вода ќе се наруши сет биолошки свет во самата река, во која има пастранки, мренки, бракови, како и целата биофлора. За таа цел бараме подхитно да се преземе следните мерки. Изградбата на оваа хидроцентрала да биде современа мерка стопирана. Еко друштво Чифлик, од село Чифлик, има поднесено петиција на 11.11.2016 година до бившиот градоначалник на Демиркапија, со подпишена од голем број на жители од Чифлик и од Демиркапија,
со укажување да се со цел да се испита одлуката за доделување на градба на овој објект. До ден денеска немаме ништо добиено и бараме новата управа во Демиркапија подхитно да преземе мерки и тоа во рамките на своите ингеренции да ја стопира одлуката за градба на овој објект, да направи комплетна ревизија на сите дозволи кои се добиени од републиката, се со една единствена цел да не дозволиме на овој потез кој по мене и по местното население и по многу други наши пријатели и гости кои биле на оваа регија кажувале дека овакво чисто еколошко место во Република Македонија е раритет. Затоа апелираме и до Општина Демиркапија да ми го презентира деталниот урбанистички план за Демиркапија и за село Чифлик, во колку има, мислиме дека има, и потрема законот за води да се одржи расправа со сето население и да се види какво е расположението на населението, дали ова треба да се гради или треба да се стопира. Ние жалиме што инвеститорот 3 години, бидејќи тебе тој за месец и пол дена да почне да произведува струја, 3 години не најде за сходно да свика собир или состанок со местното население, да укаже на овие работи и да се отпочне со процедура на проектирање или тотално стопирање на објектот. Мислиме дека ќе идеме на разбирање на кај сите институции во Општина Демиркапија, а ние по правен пат ќе ја бараме правдата и ќе се бориме да овој проект не биде реализиран. Го повикуваме инвеститорот на разговор, кога е слободен да дојде, да ни презентира и да го види расположението на местното население за изградба на овој проект. Благодарам. Наставници и ученици од Италија, Романија, Грција и Турција, деновиве се гости на Обштинското основно училиште Гоце Делчев во Кавадарци. Соработката е во рамки на проектот Еразмус Плюс. Обштинското основно училиште Гоце Делчев Кавадарци оваа недела е домакин на гостите членки во проектот Еразмус Плюс, поддржан од Националната агенција за образовни чекори и Министерството за образование и наука. Група наставници и ученици од Италија, Романија, Грција и Турција беа пречекани во духот на македонската традиција, потоа директорката на училиштето Весна Крстева им посака и официјално пријатен престој. Добре дојдовте во оваа библиска земја. Добре дојдовте во нашиот град, синоним за вкусното грозје, доброто вино и ведриот дух, им порача Крстева. Особена чест за сите нас е што ја имаме можноста да негуваме заедничко дружење, соработка и размена на идеи, обичаи и развивање на вештини за подобрување на ефикасноста на училишните вештини, додаде директорката. Хорот и училишната игроорна група го отворија работниот дел од денот со пригодна уметничка програма во која се вклучија и млади таленти со изведба на модерен танц кој беше проследен со големо внимание. Нашите гости во текот на оваа работна недела ќе бидат дел од нашите училишни активности, со што ќе им го доловиме образовниот систем во Македонија на сите наставници и ученици и ќе размениме искуства кои секако ќе бидат од полза за сите учесници, информира координаторот на проектот наставничката Милка Мркева. Во рамки пак на проектот социјализација на децата со посебни потреби, денеска во дневниот центар беше организирана ликовна работилница во која волонтерски се вклучија наставници по ликовна уметност. Ристе Јосифовски Ромбо и Роза Атанасова и двајцата наставници по ликовно образование денеска волонтерски се вклучија во ликовната работилница организирана за децата со посебни потреби. Станува збор за активност која е дел од проектот за социјализација на децата со посебни потреби, реализирана од Кавадаречкиот Црвен Крст и Комерцијална банка. На платно со акрилни бои денеска црта децата од дневниот центар и учениците од посебните паралелки при Обштинското основно училиште
уште Страшопинџур Кавадарци. Ваквите активности веќе даваат резултати, дециден е дефектологот Зоран Велков. Како прво да кажам дека овој проект што го реализираме со комерцијална банка Црвен Крст веќе се реализира 6-та година и во рамките на тој проект се предвидени повеќе активности. Една од предвидените активности е оваа ликовна работилница со ликовни уметници, наставници по ликовна уметност. Денес ја реализираме таа работилница заедно дечињата од посебните паралелки и дечињата од дневниот центар. Таа работилница е предвидена да се реализира денес заедно со ликовните уметници. Нивните дела ќе одат во Скопје, а од сите градови каде што се реализира овој проект, ќе одат во Скопје на една изложба која што ќе биде реализирана од страна на Републичкиот Црвен Крст. И така да овие наши дела денес, децата што ќе ги изработат, ќе одат на таа изложба во Скопје. Инаку, овој проект е многу значен за нас, за нашите деца. Во рамките на овој проект реализираме повеќе активности, значи во текот на целата година се реализират. Скоро секој месец имаме по некоја активност во рамките на овој проект. И ние сме благодарни на Црвениот Крст, на Комерцијална банка, посебно што го финансират овој проект. Нашите деца, нашите ученици си најдоа своји вонучилишни ангажмани во вонучилишни активности кои што можеме да ги реализираме преку овој проект. Еве сега ќе ви спомнам и дел од активностите што ги реализираме во рамките на проектот, а тоа се активности, да речеме, тргнуваме обично од месец март, каде што го одбележуваме 8 март, денот Меѓународниот ден на жената, децата изработуваат честитки, цветови за мама, така, значи ја развиваме креативност, ја развиваме љубовта кон семејството, кон мајките и така натаму. Потоа имаме во април месец активност, одбележување на Априлијадата, децата исто така нивната креативност доаѓа до израз, изработуваат маски, земаат учество на тие маскембали. Потоа во месец април најчесто е празникот Великден, за Великден изготвуваме фарбаме јајца, значи учат децата и за нашите традиции, за нашите религиозни обичаи, па потоа правиме продажен базар, се вклучуваат во продажбата на тие фарбани јајца. Потоа се организира најмалку една до две еднодневни екскурзии, каде што посетуваме. Кога посетуваме Скопје, Зоолошка градина, аеродром имаме посетено, посетуваме други градови. Во рамките на проектот имаме посетено локалитетот Стоби и така натаму. Сега во моментот и не можам да сетам, значи потоа на есен обично последните две години имаме посетена заболекар на стоматолог, каде што се врши детален преглед на забите на децата. Во месец октомври обично подготвуваме зимница, подготвувавме зимница минатиот месец. Еве сега во овој месец имаме оваа ликовна работилница и на крајот завршуваме со една организирана дружба, веселба, заеднички ручек на децата по повод 3. декември, Меѓународниот ден на лицата со посебни потреби. Значи, скоро целата година, исклучувајќи го летото кога се децата на распуст, имаме секој месец активности. А тие сите активности помагаат децата да се вклучуваат во секојдневниот живот и да се ги развиваат своите способности, оние кои што ги имат, да ги развиваме уште малку повеќе. Домаки на настанот беше дневниот центар, а покрај наставниците по лековна уметност, заедно со дечињата денеска црта и представници од Клубот на млади при Обштинската организација на Црвен Крст Кавадарци. Гостин во вестите на КТВ е командирот на противпожарната единица на Готино Илио Филе. Со него разговаравме за тековното работење. Заклучно со крајот на октомври се интервенирало во 192 пожари. Состојбата како што беше ова година, како што имавме високи температури, значително се зголемија и бројот на пожарите. Вкупно за ова година од 1.1. до 1.1.2017 година до 31.10. имаме негде 129 пожари, односно интервенции, од кои се мисли на отворен простор имаме 85 пожари, на објекти 29 пожари, и на патнички моторни возила 9. Запалени контенери во градот имаме 2 пожара. Самиот факт говори дека од минатите години имавме значително поголем број на пожари, но со брзата интервенција на нашите вработени од територијалната противпожарна единица и теренското возило кое го имаме марка Тојота,
не дозволивме на нашиот регион да се прошират пожари со поголем или катастрофален размер. Така да имавме пожари, меѓутоа со помал карактер и со незначителна материјална штета. Кои се главните причини за пожарите? Па секогаш јас би ги издвоил пожарите на отворен простор, секогаш тоа е човекот како фактор, причинител за настанување на пожарите. Како човекот? Од неговото невнимање, незнаење, фрлање од пушуци цигари, па и може да се каже, може и намерно палење. Во каква опрема или со каква опрема работи единицата? Дали сте доволно опремени за да може да се справите со предизвиците? Видите, ние како единица броиме 13 вработени, од кои што сите се стручно способени за вршење на оваа дејност и располагаме со доволен број на возила. Располагаме со 3 противпожарни возила, од кои имаме 2 ФАПА цистерни, носиво со 8 тона вода, едно техничко возило марка Денис, кое што исклучиво е наменето за интервенција при сообраќајни несреќи, извлекување на повредени лица при сообраќајни несреќи. За жал, ова година ни се зголеми бројот исто така на овие интервенции, имаме 9 такви интервенции на сообраќајни возила. Но сепак ќе кажам, тоа возило ни е донација од операција Флориан, кој што луѓето од Англија ни го подарија, и комплет, значи техничко возило со макази за сечење, моторче, скали, значи комплет едно возило за действување на сообраќајни несреќи. И ни извршија обука тука 2 недели со моите вработени, така да сите се остручени и способени за действување во таков момент. Каква е соработката на противпожарната единица Неготино со останатите противпожарни единици од регионот пред себе и со Кавадарци? Соработка секогаш имало, има и ќе има. Пред се таа соработка се гледа во взаемното действување при појава на пожар, ако имаме потреба, например, немаме доволно сили или средства, се зборам за урбани средини, ако имаме пожари на објекти, тогаш ние бараме помош и од Кавадарци, а и обратно, и Кавадарци од нас, ево, ова година имаме на 3 пати дадено помош во Кавадарци, што не значи дека и ние не бараме од нив, меѓутоа имаме добра соработка и со едната, и со другата единица, меѓутоа и со другите останати единици, ако има потреба, го оповестуваме градоначалникот, градоначалникот е тие кои што дава виза за надвор од нашата територија. Меѓутоа, кога има такви работи, никогаш не се забранува. Никогаш не се забранува. Значи, пожарот, ние како пожар не го тартираме дека пожар само на наш район, наш, еве, често пати се десуе, имаме пожар покрај стоби, околу стоби, меѓутоа тоа подраќе припаѓа под кавдаречки дел. Меѓутоа, ние сме на автопат тука близу и не гледаме ние... Много е побрза интервенцијата. Оти, ако не го изгасниме секој пожар навремено, у почеткот, меѓутоа, знае тој да се прошири и ќе зафати не само нивна територија, туку и нашите и соседната територија. Каква е соработката со Обштинскиот противпожарен сојуз? Има ли некакви активности во овој дел? Видите, Обштинскиот противпожарен сојуз, тоа е здружение на граѓани, кое што делува на доброволна база. Нашиот Обштински противпожарен сојуз има председател, секретар и членови на управен одбор. За да постои еден Обштински противпожарен сојуз, мора да има најмалку две доброволни противпожарни друштва, кои што ние ги имаме регистрирано кај нас и активно делуваат за време на летниот период. Едно од поактивните такви противпожарни друштва е доброволното противпожарно друштво од Демиркапија, кое што имаме возило таму, имаме обучено луѓе, доброволци, и тие летниот период многу ни помагаат во делот на гасење на пожар. Че правам напори, че се бориме да можеме таму да го опремиме тоа друштво уште повеќе и ако треба со друго возило, имам сознание таму од тамошниот командер на тоа доброволно противпожарно друштво, дека имало донација човек кој што сакал да донира противпожарно возило и комплет со опрема.
Така да преостанува пред нас да го видиме времето, а наше е да представува да направиме една обука на тие членови со тие друштва и со таа опрема, така да ги комплетираме тие работи, да секој еден биде обучен за оваа струка. Иначе се знае во пожарникарството, секој еден мора да е запознат со опремата за гасање, со средствата за гасање и да е лекарски здрав, психофизички способен да утре делува на самото лице место на пожарот. Доколку не ги исполнува тие услови, пожарот не бира дали голем, мал, среден или знае, не знае, може лесно да погине во пожар. Друга соработка исто така, ние секоја година активност на Обштинскиот противпожарен сојуз преку Републичкиот противпожарен сојуз организираме обштински, регионални и републички квиз надпревари. Ние минатата недела спроведовме обштински квиз надпревари, така сега на 21-ви сме домачини на регионалниот квиз надпревар кој ќе се одржи кај нас во Неготино. Тука ќе учествуваат 7 града, значи 7 региона. И сите тие ќе се надпреваруваат. Првиот кој ќе го изведе, кој ќе добие прво место, се надпреварува на републичко такмичење. Ние лани бевме и државни прваци на републичко ниво, кај што исто така бевме и домачини. Значи, соработката едноставно и со противпожарната единица и Обштинскиот ПП сојуз има одлична соработка. Така, започна грејната сезона. Што е она на што најмногу треба да внимаваат граѓаните? Секако пред грејната сезона мора да бидат чисти оджаците. Меѓутоа, каде се греши и кои се причините за пожари? Па еве, на крајот би додал еден апел, едно сообщение до граѓаните на населението, на Неготино, Кавадарци и пошироко. Со оглед дека настапува грејната сезона, необходно е прво секое домаќинство, секој организација, фирма треба да си изврши чистење на своите оджаци, своите димоводни канали, ги доведе во уредена состојба, како не би имал понатаму проблем со грејењето, односно до запалување на самите саджи. Ова го велам због тоа што необходно е да се чистат оджаците најмалку барем два пати по завршувањето на сезоната пролетта и по отпочнувањето на грејната сезона есента. Зошто го велам треба два пати да се чисти? Затоа што летниот период, ние кога не грееме, кроз текот на времето од ветер, од дошт, од невреме, може да дојде до паѓање на малтер, на саджи, разни пилци нели прават садалки со дрва, трева и така да може да дојде до затнување на самиот оджак. И ние ако не го провериме есента, може да дојдеме до запалување, да не дојде до запалување на оджакот. Исто така оджакот непожелно е да се чисти зимно време. Затоа што имав пример, човек насред зиму се качал да го чисти оджакот од замрзнати чермиди, од снег. Човекот се клиза, паѓа доле и за среќа едва и го спасија, меѓутоа до ден денес човекот е така повреден. Значи, кога е суво, кога е топло, тоа се врши работа. Иначе, кога е мокро или кога имаме влага, мраз, снег, не се чиста оджак. Друго, исто така, проверка на електричната инсталација, каблови, продолжни каблови, осигурачи, штекери, прекидачи, се што е неисправно да се замене со ново или да се поправи. Ние сведоцме денеска со сите овие продолжни каблови, кои што имаме приклучено повише приклучуци на еден продолжен кабел. Меѓутоа, не знаеме од каде е набавен и колку е исправен, со мала отпорност на електричната енергија, а повише приклучуци, значи не може да издржи и тој во еден момент може да се стопе и покрај тепихот, теписон и може да настане пожар. Необходно е на еден штекер најмногу до два приклучуци да се приклучат, затоа што да биеме побезбедни. Исто така треба да се обрне внимание на електричните апарати, електричните шпорети, грејалици, решоа, пегли, клима уреди, исто така кои не се користат импровизирани грејалици, просторијата кај што ги затоплуваме, не е само за
да направиме затоплување, меѓутоа да видиме дали се тие исправни, после тоа неговото користење, било да е грејалица, решо, пегла, обавезно да се исклуче, или кога испаѓаме од дома, обавезно да го исклучиме од штекер, да сме сигурни начисто. Фирмите, организациите кои што располагат со парни котлови, ние со инспекторката одиме по фирмите, по организациите, даваме предупредување, превентивен дел, значи, сите оние кои што имат ложишта на парни котлови, треба парниот котел да е во посебна просторија, да е очистен и да е, се знае само котелот, грејното тело. Додатни елементи. Додатни елементи. Имавме пример на едно место, околу котел, наслагано хартија, хартија, зошто ти е воа на котла, разновигаме, тоа е вика за да го подпалувам на собајле. Меѓутоа тоа треба да одвоено од друга просторија да се чисто. Значи масни, мрсни крпи околу него, пролејани течности, нафта, сето тоа треба да е чисто околу хотел. За време на печење ракија, исто така сега сме есен, се уште се пече ракија, необходно е казанот ложишто да е сместен во посебна просторија, казарница одвоена од други помошни простории, шупи, гаражи, простор, околу казан да е секогаш чисто и приступачно. Значи, нечести причини имаме настанување на пожари и од искри околу ложишто тука, околу казанот. Во селски средини, каде што се одгледуваат стока, се користат слама, сено, а знаеме дека тамо за нахранување на стоката во посебни простори се користе, складираме слама, джонче, сено и друг материјал. Сите оние кои што влегуваат, кои што земат од тоа, не треба да влегуваат со запалена цигара или отворен пламен, кибрет, осветлување. Многу пати имаме и неосветлени такви објекти, меѓутоа за да осветле, за да влезе, да зема, употребува кибрет било што друго. Значи, при такви работи, при влегување, сите тие треба да ги елиминираме, за да не дојде до пожар. Со преземање на сите нагоре наведени превентивни мерки, самите би се заштитили од пожар, околината околу себе, а че немаме и материјални штети. Ново злато за Тоша Петров, новиот джудо талент од Кавадарци. Ова е спортот. Викендот кој измина, или по-конкретно во саботата во спортската сала Форца во Скопје во организација на джудо клубот Миоки, се одржа меѓународен турнир во джудо Миоки Open 2017. На овој турнир учество зедоа повеќе клубови, како од Македонија, така и од Словенија, Босна и Херцеговина, Хрватска, Србија, Црна Гора, Косово, Албанија, Бугарија, Грција, Турција, Романија и Шведска, со над 600 надпреварувачи. Овој турнир воедно ова година е и еден од најсилните турнири на Балканот, каде учествуваа балкански и европски првци. Новој турнир настапи џудо клубот Кожувченко од Кавадарци со 8 надпреварувачи и освои еден, но многу вреден златен медал. Клубот настапи преполовен, бидејќи поради повреди не беа во можност да се борат репрезентативците Никола Станоев, Благица Колева, Димитар Колев и останатите. За џудо клубот Кожувченко настапија во категорија млади пионери Тоше Петров во категоријата до 21 килограм, каде освоивме и златен медал. Потоа Игнат Петров до 30 килограми, Никола Јанев до 42, Душко Јовески до 50, Никола Петров до 50, во конкуренција на пионери Розе Милкова до 52 килограми, Благој Тодоров до 50 и во конкуренција на сениори Миле Плачков во категоријата до 60 килограми. Останатите џудисти, иако не освоија ништо, покажаа квалитетни борби и како треба да се бранат боите на клубот. А зошто велиме дека освоен еден златен медал, еден и вреден, заради фактот што Тоше Петров на овој силен турнир во финалето го победи балканскиот првак за помлади пионери од Романија, и тоа со ипон за неполни 10 секунди. Исто така и останатите негови три борби, тој ги доби со ипон за неполни 10 секунди. Тренерскиот тандем Маријан Колев, Сашко Ангелов и Методија Трајановски се презадоволни од прикажаното, а особено од новиот талент кој произлегува од нашиот клуб и за кој сите тренери не само што беа изненадени од неговите борби, туку почнаа и да се распрашуваат.
На крајот од вестите временска прогноза. Времето ќе биде променливо облачно со повремени врнежи од дошт на места пообилни, особено на запад и во југоисточните делови, ќе дува умерен југоисточен ветер, а температурата ќе биде до 15 степени. Гледавте вести, имајте пријатна вечер. Oh!